Стадион. Емисија за вашата вистина. И значи госпоѓа Димова не е избрана од Брисел. Значи да. Тие пари се наменети тука за менаджирање во полза, во прилог на јавниот интерес. И се колку интензивно тие програми биле добри и се спроведени и на крајот јавноста не знае. Значи службеното лице треба да ги почитува сите тие начела и законите што важат тука, бидејќи средствата се наменети тука. И се ако ние како службени лица не сме знаеле толку, значи не е направена работата како што треба. Тие јавни овластувања, ако нетранспарентно или јавноста толку малку знае, значи може да создава толку сомнежи и наводи дека се подредени на блиски лица, се трошат на друг начин. Јасно е дека не се средства од буџетот. Има дел и од средствата за има наводи за злоупотреба на дел од средствата за буџетот. Но ја тука сега нема да се впуштам, бидејќи постапките се пред други надлежни органи кои веќе треба да постапуваат. И сега ако веќе имало злоупотреба, како што наведува господја Димова и кажува јавно на 2 милиони евра од поранешни вработени. Значи, кога е таа избрана? Ако не грешам, негде од септември 2017-та. Да, да, што правило овие 3,5 години? Да, не може да се расчисти тој случај. Значи, таа има одговорност прво да направи сам рамка на самопроценка внатре. И ако има проблеми, не може да се справи со вработените тоа што го имаме и го слушаме ден денеска во јавните институции. Секој си доаѓа на раководно место, прави друга екипа и никој веќе не знае за вработените што биле претходно. Наводно политички неподобни, па може да се остава да прави што сака. Секој во корак мора да сноси одговорност. Само да ме прашам, да, Байрами, само да ме прашам, кратко да ми кажете, на што најмногу се жалат или што најмногу е напаѓаат Димова тие представки, велите дека ги има голем број во вашата институција и објаснивте до каде е ситуацијата, чекате да видите другите институции до кај се со истрагите и како ќе финишира. Па, видите се, сомневања се. Тие сомневања треба се потврдат, но како наводи сомневања, значи што се однесува во делот на буџетските средства, веќе има пријава анонимна, бидејќи секогаш на крајот од пријавата се вели од уплашени граѓани, од уплашени вработени. И тоа е чуден феномен, што се случува тука? Значи луѓето или немат информација и мене не ми јасно што се плашат. И која е одговорноста да се расчистат овие сомнежи на раководното лице, службеното лице, кој е именуван да ги расчисти по началата на законитост и транспарентност. И тука се препишува, например, дел на злоупотреба на буџетски средства од негде околу 15.000 евра. И добиваме од дента, од кога веќе се случи ова јавно да се изнесува, тогаш добивме уште многу и многу други информации кои ние ги третираме се уште како наводи, како сомнежи, не како наоди. Ние не сме кажале никаде дека тоа е точно. Ние кажуваме институциите, бидејќи службени лица, не се само директорите, се и обвинителите, и судиите, и раководните лица на, како што е управа за финансиска полиција, УМВР, тој сектор за корупција. Значи и Министерство за образование. Сите сме ние тие службени лица кои треба да десуваме, да ги расчистиме овие сомнежи. И се тие пари што се земени од благајна, па има наводи дека има мобинг. Ја би прашал ево тука, како службено лице госпоѓа Димова, дали има пропишана постапка за мобинг, без оглед што се фондови од Европска Унија. Тие тука се менаджира согласно нашите закони. Ја не влегувам во тие постапки. Таа треба да ги знае. Ја го бидам сакнитниот закон и нашиот закон. И како може пример, во тие наводи средства се наведува сомнеж дека тие средства се употребувале бидејќи не било можно да се објави јавна набавка, па точи гориво кај сакаш за време на избори, пример.
Што значи тоа? Институцијата е должна согласно закону да има годишен план за јавни набавки, да спроведува на време. Значи, сето тоа зборува за едно лошо менаджирање. Ако, и тоа како навод. Те ќе следи да се потврди, ако ќе се потврди, но ние како комисија, која веќе излеговме јавно, бараме институциите ажурно да го расветат случајот. Да не губи државата и ние да паѓаме на испит пред Европска унија. Добро, како што го паѓаме, како што го паѓаме. Ја прашавте Димова за мобинг, нека даре свој одговор и коментар. Останете вие на повелете Димова. Да, има уште многу да се зборува за целата постапка. Повелете Димова. Да одговорам за мобингот или за сите други работи што се што ги спомена господин. Значи, ние имаме постапка во рамките на Еразмус за како треба да се справуваме со ваквите постапки. Меѓу другото имаме и за антикорупција. Имаме посебни лица, имаме посебни правилници. Нашиот правилник, така наречен правилник за работата на Националната агенција, не се објавува на веб страница затоа што ни го доделува Брисел. И тука влегуваат многу работи. Е сега господинот, јас не сум правник, меѓутоа доволно знам од европското право, за да знам дека кога станува збор за меѓународно право, ако дојдат во колизија националното и меѓународното право, преовладува то право. Тоа е подпишано и во спогодбата за стабилизација и асоцијација и затоа и целата, затоа се случуваат преговори за пристапување кон Европска унија, практично за да го изетначиме законодавството, за да не се случуваат вакви работи во иднина, да се знае кое право преовладува. Тоа е околу мобингот. Втора работа, дека... Има ли мобинг или нема мобинг? Јас, видете, значи, јас и кога бе во антикорупцијска и мобија... Има тука и други информации, сте избркали од работа некого ја прашувам, агенција за администрација да го вратила. Значи, кога... Што, дали има агенцијата? Редовно вработен. Освен овие луѓе што работат по проекти. Редовно вработени. Дали агенцијата има редовна вработен? Согласно законот за основање на националната стратегија. Се разбира дека имаме, значи имаме и систематизација и должности и заштита, дури и согласно препораките на Греко, согласно владата што прати, имаме и лице задолжено во агенцијата кое е должно, тоа да имаме и лице кој што е задолжено за мобинг активности во рамките на институција. Тие работи сите ги имаме, не е тоа прашањето. Друго е според мене прашањето. Прашањето е кога, значи, бидејќи имаше недоразбирање, и господинот Нури колку сака може да зборува, меѓутоа факт е дека на таа пресконференција за која што отидовме, кај што отидов јас да се разбереме кај него потоа, на таа пресконференција, впрочем снимене, го имаме јас, затоа ми го пратив снимене на телевизија 21, како го кажува. Господинот Нури лично кажува дека Министерството за образование и наука доставило кривична пријава против мене, а тоа не е точно. Ама не е точно, информациите кои што ги подели, не е точно. Информациите кои што ги подели до новинарите се точни од А до Ш. Меѓутоа веројатно враќал одговор на некој си новинар и во тој одговор вика дека Министерството за образование и наука поднело кривична пријава против мене и тоа беше недоразбирањето за кое што имаше реакција. Добро, не дозволи ова, се повторува, дозволи ова, не може. Јас се обидов да ве спирам, вие уште повеќе се раскаравте. Повелете ме. Не може веќе вака да помине, инсистира и цитира портали како го пренеле тоа. Цитира портали, јас TV21. Затоа бидеќи е многу осетливо. Дадов написмено до сите медиуми. И само тоа е читано. Дека јас од одговорите не беше посочено против кого е поднесена кривична пријава и дента кога беше кај нас. По име и по презиме. Одговорот беше пред Нејзе да го прочита и тоа беше произнесено јавно дека има една кривична пријава која е поднесена за злоупотреби и не знам што против Националната агенција. И потоа, додека сум тука, ги добив и другите одговори.
добив одговор од јавното обвинителство за какви пријави, за какви пријави станува збор. Една е пријава поднесена од Лидија Димова против злоупотреби од порано и втора пријава од 26.8.2020 е поднесена од Стопанска комора за туризам на Македонија, застапувана од адвокат против Лидија Димова. Ово е одговорот добиен од јавното обвинителство и јас не цитирам и не давам лични изјави. Произнесувам тоа што е сработено и е во, како постапка во тек пред другите органи и тоа што се одлучува во Државната комисија за спречување на корупцијата. Мислам дека се разбрав пе сеја. Благодарам, господине Барави. Пред да го исклучите... Значи, пред да го исклучите само една работа. Значи, на средбата која што ја имав мене е, кога ме повика господинот Барави, ме покани практично преку Фейсбук, не... Отидов со цел класер на три класери на документи. Сакав да им објаснам нешто, затоа што бев свеста дека постојано се и ке доаѓаат анонимни, како што вика, пријави против мене. И им кажав дека има случај кој што јас го имам изнесено во јуни месец на злоупотреба на 2,2 милиони евра. Не од вработени, не реков од вработени во агенцијата, туку од надвор на корисници на проекти и кои што укажуваат на делење на парите од внатре, дека кога се делеле проектите на тие парите на тие проекти, дека имало од внатре интервенција. И им кажав дека за ова е поднесено тоа пријава во јавното обвинителство и чекаме одговор од јавното обвинителство. И исто така ги предупредив дека до прва секој месец ќе добиваат анонимни пријави, затоа што туѓи интереси се засегнати. Се додека не го расчистиме тој предмет и поиме предметите, тогаш ќе имаме вака и тие ќе се мачат и јас ќе се мачам со 1001 институција. И бев, морам на крај да кажам ова, значи бев точно дека бев во ДКСК и да, и најдов на разбирање. И тие од мене побараја да го доставам материјалот околу тие 2,2 и јас им го доставив материјалот. И сега на вистина очекувам дека ќе ги спојат предметите. Добро. Затоа, ево, Слава, Соле, дозволи тука и да завршиме. Видите, не би требало се ова да стане, да стигне до лични препирки. Ве, да, мова, немојте, да се, јавноста веќе е изморена од нашата комуникација. Ние збориме во име на две институции. Без оглед и колку пријави ќе доаѓат, ние сме должни да процениме и да постапуваме по пријави. И тоа што беше изнесено и објаснето во врска со целата документација, ние немаме веќе потреба да се вратиме назад, бидејќи постапките се во тек пред други органи. И тие други органи, согласно нивните закони, согласно нашиот закон, мора да постапува. Кога веќе ќе постапува, ќе се расчисти случајот. Тогаш кај нас постапката се запира, бидејќи тоа е редовна постапка, која ние бараме постапување и се постапува, тогаш кај нас се запира постапката и тие институции се должи нас да не известат дека е постапено. Не навлегуваме во нивната работа и нивните компетенции. И така и ќе заврши, која веќе ќе имаме повратна информација дека од надлежните институции е постапено, тогаш ќе се запира. Ако веќе ќе има сомнежи дека другите институции не постапуваат соодветно, законито, тогаш тоа е предмет, тоа е веќе може да биде друг предмет по други наводи. Бидејќи и тие се службени лица кои се должни да постапуваат. И ако има сомнежи и при нивно работење, тогаш ќе продолжи по некој друг оформен предмет, евентуално ако се случува. Ако се расцвети случајот, кај нас постапката ќе се запира. Стадион. Емисија за вашата вистина.